Во исклучително тешки услови за игра, фудбалерите на Осогово претрпеа пораз од екипата на Прилепска Победа со 1:3. Жолто-сините немаа сили против физички поспремната екипа на Победа, која знаеше да ги казни грешките на домаќинот и релативно лесно и рутинирано да стигне до трите бода. Слога освои само бод против Детонит, одигрувајќи 1:1. Виничани не ја прикажаа очекуваната игра против реално послабиот противник, кој за сојузник на стадионот Филип Втори во Виница го имаше теренот кој речиси и не беше за одигрување натпревар. Залудна беше иницијативата на домаќините кои настојуваа да дојдат до трите бода, но со оглед на целта есенска шампионска титула може да бидат задоволни и со освоениот еден бод кој им гарантира презимување на врвот на второлигашката табела. Инаку денешните натпревари се одиграа во рамките на 14-тото коло од Втората фудбалска лига Исток, кое не донесе поголеми промени на пласманот на екипата на табелата.